Надлежните во земјево уверуваат дека никој од граѓаните кои се декларираат како бугари не алармирале дека се обесправени, како што тие во изминатите денови му се пожалија на бугарскиот државен и политички врв, тврдејќи дека Северна Македонија не им ги обезбедува основните човекови права. Ставот на шефот на дипломатијата изнесен од партиска говорница е дека мотивот на овие лица, токму сега да се појават во Софија пред Румен Радев и Бојко Борисов, е поврзан со изборите и во земјава и во Бугарија. Ние немаме добиено никаква информација, поплака од било кој. И затоа, во услови кога јас повикувам на такво информирање, никој не се јавува, а се оди во Софија, повеќе го ставам во контекст на политизирање и во контекст на изборниот процес, отколку што навистина. Но доколку, наискрено ова го кажувам, и како припадник на заедница која што, еве, поминале ни с такви ситуации на ограничување, на можност на самоизразување, дека можам да бидам каналот за да ги изразат тие поплаки, за да може еднаш за секогаш да ги демитизираме таквите ставови кои што сега се користат во политички изборен контекст. Пораките кои неделава стигнаа од Софија се дека за деблокада на евроинтегративниот процес на земјава Бугарија очекува внесување на бугарската зеница во уставот. Османи уверува дека за ова не се разговара во официјалните преговори. Жали што овој процес, како што вели, е зафатен од изборната атмосфера во двете земји. Сепак, очекува придвижување по ноемвриските парламентарни и председателски избори во Бугарија. Мислам дека тоа што е најважно прво, преговорите да почнат до крајот на оваа година. Тоа е суштински важно и суштински интерес не само за нас, туку за целиот регион, за самата Европска Унија, па и на Република Бугарија. И мислам дека се веќе се погласни позициите и на нашите европски партнери, меѓутоа и на американските партнери, дека веќе се движиме на работ на кредибилитетот на европскиот процес во регионот со сите последици што може да ги носи. Слична беше пораката и на вице-премиерот за европски прашања Димитров, изнесена на Белградскиот безбедносен форум. Ако не можеме да испорачаме, зашто ЕУ не може да му испорача на регионот, проевропските и прореформските сили ќе бидат предизвикани. Паралелно со напорите на Европската комисија и Американската администрација поактивно се вклучува во обидите за деблокада на процесот. Тоа беше потврдено и на вчерашната дебата во Комитетот за надворешни работи во Представничкиот дом, посветена на Западен Балкан, на која заменикот помошник државен секретар на САД за Европа и Евразија, Габриел Ескобар, порача дека насилната порака што Европската Унија може да ја прати сега е да одреди датум за старт на пристапните преговори со Северна Македонија и со Албанија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.